вистина дека цената на електричната енергија експлодира минатата година. Вистина дека најрелевантното тело на Европската Унија за енергетски прашања во својот извештај ја прогласи Македонија за најголем поскапувач на електричната енергија минатата година од сите земји кои претендираат да станат членка на Европската Унија. Вистина дека нашата земја доживеала убедливо најголем пораст во просек на цената на електричната енергија во 2022 година од сите други кандидати, и тоа Србија, Албанија, Босна и Херцеговина, Косово, Црна Гора, Украина, Грузија и Молдавија. Вистина дека цената во Македонија во просек се зголемила за 162%, додека на второ место е Молдавија со поскапување на струјата за 135% на годишно ниво. Вистина дека кај Македонија, во однос на другите земји, нема големи одстапувања кај категоријата домакинства и мали потрошувачи. Цената била 0,1 евро од киловат час во 2022 година. Сепак има зголемување за некаде околу 16,17% за една година. Но вистина дека Македонија има огромно одстапување во цената на слободниот пазар. Тук Македонија има цена помеѓу 0,35 и 0,4 евра по киловат час. Тоа е голем ценовен шок за индустријата, која само една година претходно плаќала помалку од 0,15 евра за електрична струја. Вистина дека порастот на цените предизвикал пад на потрошувачите на струја и кај домакинствата, и кај индустријата во Македонија. Потрошувачката кај домакинствата опаднала од 7 до 8%, а поголем минус имало само во Албанија во оваа категорија, кај индустријата имало пад за околу 13-14%, а тука единствена Црна Гора била повеќе погодена од нас. Вистина е дека од сите 8 земји е само Македонија спровела мерки за енергетска заштита на социјално ранливите категории на граѓани. Вистина дека за една година половина милиарда евра платиле домакинствата и малите фирми за струја, додека 5 енергетски фирми заедно направиле чист профит од 43 милиони евра. Вистина дека Ивана Хом лани направила приход 500 милиони евра, што значи толку пари платиле домакинствата и малите фирми, како и оние кои купувале струја во крајен случај. Лани добивката на Ивана Хом била 8,9 милиони евра, а претходната година била во загуба. Вистина дека европските земји потрошиле 792 милиарди евра минатата година само за статус кво на системот за заштита на потрошувачите од ефектите на енергетската криза. Вистина дека европските пратеници дадоа конечно одобрување за побрзо проширување на обновливите извори на енергија оваа деценија. Законот бара 42,5% од енергијата на Европската Унија да биде обновлива до 2030 година. Вистина дека според истражувањата Европа би можела да се ослободи од зависност од фосилни горива и да создаде самоодржлив енергетски сектор со инвестирање околу 2 трилиони евра во соларна енергија, ветар и други обновливи извори до 2040 година.